Учениците од Основното училиште „Синиша Стоилов“ од Зрновци убаво се изнасмеаја и пошегуваа со најпознатиот раскажувач на вицови и успешен имитатор Војче Китановски. Пред нив беше представена една преубава претстава, воедно и најинтересна, хумористичен час. Денеска имаме чест пред учениците од училиштето „Синиша Стоилов“ да ја прикажеме една од најубавите претстави, една од највеселите претстави, најмузичка претстава, најхумористична, претставата „Хумористичен час“. Претставата, значи, содржи детски шеги од школските клупи, смешни прашања и смешни одговори, таинствени приказни, кукли, марионети овој пат носиме, значи понекогаш одиме и со другите театарски кукли, гињоли, овој пат се марионетите, така да и неколку детски наградни игри, иако велиме во последно време дека децата не сакаат, заборавија да се играат, но и докажуваме дека децата секогаш сакаат да се играат. Китановски е чест гостин во Кочани и Зрновци и често знае до солзи да ги насмее учениците. Неговото едночасовно шоу засекогаш ќе остане во сеќавање на учениците кои го гледаат. Инаку, шоуменот и хуморист Војче Китановски неофицијално го држи Гинисовиот рекорд со над 20.000 вицови што ги знае на памет. Веќе 30 години овој индивидуалец и шегобиец ги засмева не само децата, туку и повозрасните, но понекогаш ги тера и малку да се подзамислат со пораките што им ги пренесува. Освен на голем број манифестации низ целата земја и во странство, Војче долги години ја извршува и својата благородна мисија да ги радува и децата во предучилишните установи и во училиштата во цела Македонија, кажувајќи им ги своите вицови за деца и разни интересни шеги. Тој е препознатлив токму по своите имитации и по тоа што по секоја трета реченица задолжително кажува по еден виц. Со своите вицови и имитации гостувал во повеќе од 20 земји и заклучил дека хуморот е универзален јазик во целиот свет што сите го разбираат.